Зошто не е утврдено каде се движеле осумничените од како ја зеле торбата Луи Витон и каде завршила таа заедно со парите во неа? Дали со измислувањето на статусот пријател, Рускоска се обидува да го амнестира Заев, откако веќе виделе дека случајот ќе излезе во јавноста? Тенденцијата е веќе јасна, Рускоска обвинителството требало да отвори случај во кој ќе се гледа по секоја цена да се ограничи на двајца обвинети и со тоа да се заштитат Катица Јанева, Зоран Заев и многу други функционери од партијата СДСМ.